Zato je toliko mnogo važno, dobro i pravilno da se seje seme to Gospodovo. Gospod Isus Hristos nigo ostavio ova seme, slovo to njegovo. I doleka je to je bil živ, kako što rekao me tije 33 godine, sušno samo 3 godine, 3 pol godine, je trajala njegovata služba kako jedan propovednik na Carstvo Božje, kako jedan predstavnik na Carstvo Božje. Za tije 3-3,5 godine to je uspjel da go bukvalno izvodi cijeli od Izrael od sever pa do jug i obrno i nas ga je možel da vleze vo sveko jedno selo da go propoveda slovo to Gospodovo. V ovo parabolo se veli deka sejačot izleze ja obrvotil negovata zemlja, dobro ja podgotvil i so toliko te mnogo maka i trud ko što gi vložil, na kraju so radost go seje i semeto svoje, carstvo Božjo na nekoj način bilo posejano na ova zemlja. No, vo večerite koga je se tivko, koga je temno, se slučiva da drug nekoj izleva i go seje drugo to seme, ona što je lošeto. I koga počnuva da niknuva, ona što je interesno za kakolot, vo početnata faza, vo početokot koga počnuva da izlegova na površinata na zemljata, skoro da ne se primetuva razlikata pomeđu nego i žitoto, skoro da ne možeš da ja vidiš što je vistinsko, što je lažno. I jedinstveno može da se vide koga na krajot će počne da go klasat svoje to seme. Na krajot se gleda deka koja je suština vistinata, a koja je lagata. Na krajot se gleda što je dobroto, a i što je lošeto. No, nažalost, според зборовите на Господ Исус Христос и неговото толкување, светот во кој што живееме е поради падот на Адам, поради падот на Ева, е постанало владевина на сатаната, така да се изреза. Господ Исус Христос го нарекува принцот на овој свет, господарот на овој свет, во така нареченото трето негово искушение, каде што био поставен на една висока гора и му биват покажани сите царства на небото, сатаната му вика, ако ти ми се поклониш, јас ке ти ги дадам сите овие царства, тие се мои. Исус не му вели, не са твои, туку му вели, пишено е, на Господа твојот Бог само да се кланяш и на никој друг. Сатаната реално на некој начин представува своето царство, дека секојно царство на некој начин во ова планета Земја припаѓа нему. Принципите кои што многу често се постојат во едно држава или во едно царство са во голема мера антибожи. Да не зборуваме за тоа како изгледа многу често вредностите на едно општество, апсолутно зборуваат за тоа дека кој е господарот. И у суштина, Царството Божјо или Црквата е на некој начин возвраќање назад на она што оригинално Бог и го создал. Со умирењето на крстот на Голгота и победата над смртта, на денот на воскресението, Христос го возвраќа изгубениот авторитет кој што Адам и Ева доброволно го предаваат на сатаната на денот кога погрешуваат, кога грешат. На тој ден тие предаваат својата власт, ја предаваат власт и авторитетот на земјата во раците на сатаната. Затоа Новиот Завет и Господ Исус Христос и апостолите го нарекуваат принцот на овој свет, царот на овој свет, господарот на овој свет или господарот на темнината. У суштина, тој господар многу добро си ја сее својата иста порака, многу добро си го сее своето семе и секоја година тој регрутира преко неговото семе, регрутира нова плејада на пушачи
тој регрутира нова генерација на зависници од дрога, тој регрутира нови шфалераши, тој регрутира нови растурења на бракови, тој регрутира нови војни, тој регрутира нови негови војници или инструменти кои што еве никнуваат паралелно со она што е и доброто, она што е Христовата црква. Затоа интересно Исус спомнува во оваа парабола дека ова е другиот сејач излезе да сее вечерно време. Застанете за момент само. Што најчесто можеш да видиш покасно ако гледаш телевизија? Во голема мера ќе има глоти, во голема мера ќе има можеби и какво ли не порно, во голема мера ќе се прават какви ли не работи надвор по градот, во разните кафулиња и така и така натаму, во разните диска. И во голема мера синовите на темнината или синовите на лукавиот, како што е напишано тука во Евангелието, тие ја одигруваат својата функција на своето постоење. Затоа прашалник за секој еден човек, што прави вечерното време? Се разбира, оние кои што имаат работа да работат и го искаруваат својот леп на еден чесен и поштен начин е нешто кое што неминуно треба да го прават. Но најголемиот дел буквално од светот ги има испревртено вредностите. Знам дека за тоа може би ќе кажеме безброј извинување, па немаме работа, не знаеме што да правиме и така и така натаму, па за тоа ќе можеме да го отвараме нашиот ум. Вечерно време на се и се што. Некој се е нешто од твојот ум. Некој се е похоти, се е блуд. Не е се едно што ќе видеш преко твоите очи и што ќе остане во твојот ум. Тоа нешто што ќе го видеш може да стои со децени, додека си жив во твојот ум да биде тука регистриран. И во еден момент на искушение, во еден момент на наведување кон тоа, тоа се активира. Семето никнува и го дава својот плод кога му е времето. И затоа е до апсолутна важност. Ние сме одговорни за тоа што влегува во нашиот ум. Ние сме одговорни за тоа што е тоа што го гледаме и слушаме, што е тоа што го примаме, што е тоа што го абсорбираме со својата душа. Како што ќе спомнав, биолошкиот закон е тоа што е посејано, тоа никнува. Тоа се остварува, тоа станува видливо. И како што буквално и е речено во старата изрека, тоа што го сееш, тоа и ќе го жнееш. Еве зошто Господ е толку многу сериозно загрижен за добро да се сее семето. Буквално еден натпревар за она што ќе биде посеано и што ќе биде пожнеано. Колку многу луѓе во овој свет си заминуваат без буквално да имат и трошка од семето Божјо во нивната душа. Колку многу мина се нарекуваат христијани, а без да имат и еден Христос збор да го знаат, да имат да познават една реченица Христова, да вистински се го прифатиле за свој Господ и Спасител, да вистински ги следат неговите зборови, неговите принципи, да бидат деца на светлината. Ако не си едното, постануваш другото. Не постои сива средина, не постои неутрална средина. Или си со Христос, или си со лукавиот. Или си дете на светлината, или си дете на темнината. Или си војник на Царството Божјо, или си војник на Царството на Сатаната. Така да останува врз основа на она што ние го примаме, врз основа на чие семе примаме, тоа и ќе бидеме. Многу тешко се чисти лошото семе. Дури самиот Господ Исус Христос во оваа парабола зборува дека слугите кога праша да отидеме или да го исчистиме каколот кој што е никнат заедно со доброто семе, Исус им вели: не, оставете го, нека никне, се додека не дојде жетвата. Тогаш кој ќе дојде жетвата, јасно, очигледно се гледа разликата што е
и кое. Тогаш вели дека ангелите ќе соберат својата житва, она што е Божјото ќе го соберат во амбарите, а она што е на лукавиот, или она што е никнало на лукавиот, ќе биде фрлено во вечниот оган, каде што ќе има крцкање, пискање и лелек. Не е се едно што сееш и што примаш, не е се едно што стануваш, на кого личиш. Ние сите ја носиме она ДНК, дали на некои си наши родители, прародители и така и така натаму, но од она што го примаме како слово, дали Божјото или на лукавиот, ја носиме и неговата ДНК. Ако Божјото слово е тоа кој што расте во нас, неминомно тоа ќе се гледа преко нас. Во едно од, така да кажам, во еден од првите проблеми на раната црква, кога апостол Петар и Јаков, влегува во храмот и тука исцелија еден фатен човек, еден буквално парализиран човек, предизвика многу смутова нешто, многу возбуда, а едно се разбира и многу непријателство. Кога беа повикани апостолите да бидат испрашувани од тогашното врховно свештенство, тие многу брзо видоа дека овие луѓе, Петер и Јован, се прости, еднодушни луѓе, рибари, неедуцирани, необразовани, но едно нешто приметија и знаја дека се биле со Исус. Христовата природа, Христовите зборови беа во нив и беа ги преобразиле да личат на Христос. Не по брадата, не по облеката, туку по неговиот карактер, по неговата природа. Неговата природа беше пресликана во нивните животи. И затоа тие можа на некој начин да го вистински представат кој е Христос. От и таа природа Христова, то слово кој што тој го сееше во нив, постана Христос на некој начин. Токму онака како што пишува апостолот Јован, дека во почетокот беше Словото, во почетокот беше Бог, и Словото беше со Бога, и Бог беше Словото. И во 12 стих вели дека буквално Словото постана тело. Бог се отелотвори. Таа преобразба мора да се случи во човечкото тело. Мора да се случи во нашата природа, да Божиот лик, кој што е помрачен од гревот, преко Словото Господово бива избистрен одново и се гледат неговите карактерни црти во нашето битие. Или пак, ако го нема тоа, ако го има гневот, ако има љубомората, ако ги има нечистите мисли, ако ги има блудните мисли, ако има мисли за како да украдеме, како да излажеме, како да измамеме, како да изманипулираме, знаете, чива генетика е тоа? Чи ДНК е тоа? Тоа е буквално ДНК-та на станата. И на некој начин неговото семе многу добро е никнало. Многу често луѓето велат, ако има Бог, зошто не го казни овој? Зошто не го казни тој? Одговорот веројатно го дава Господ тука. Тој чека. И како што вели во Светото Писмо, Бог не сека никој да казни. И е долго трпелив и чека и најголемиот грешник, неговото срце, да биде допрено од зборот Божи, да се покае, за да не заврши во пеколот. Бог е долго трпелив и затоа не сека никој да заврши во дното на адот. Во едно место во Светото Писмо се вели дека пеколот е ужас и за Бога, а камоли за човекот. Еве зашто Господ остава буквално до крајот на животот и на големиот грешник, на најголемиот криминалец. Остава буквално до крајот му и остава шансата, дури на неговата смртна постела, да повика за милост, за прошка, да бара да му биде опростено, да му бидат опростени греовите, да му биде спасена душата. Еве зашто Господ дозволува да трае злото во светот. Еве зашто Господ дозволува
да се одвиваат работи кои што не изгледат толку бескруполозни, толку геноцидни и така и така натаму. Се со една цел. Никнува и доброто, и лошото. Заедно растат. Но Господ неминовно доаѓа во овој свет. Неминовно се движиме во тој правец, каде што Христовото второ доаѓање или така наречено пришествие одново ќе се случи. Ништо ново не се случува во светот, а да веќе не е опишено во оваа книга, Светото писмо, неговиот збор. Затоа е наречен неговиот збор и затоа е се уште актуелен, затоа што иако има сила, како да кажам, да го менува човечкиот живот и тука на земјата, воедно има еден правец и на дирекција да ни објаснува што е тоа што следи натаму и каде се движи се. Затоа, ако сакате да разберете светската политика, не може на друг начин да ја разберете, освен ако не погледнете што е тоа што светот, што е тоа што Светото писмо зборува за последното време. Наближува се тој крај, злото ќе расти повеќе. Се надевам и верувам дека сјајот на црквата ќе биде исто сјаен, ќе биде силен, дека Божите чудеса, Божите исцеленија, промените кои што Бог ги прави во животите на луѓето ќе бидат исто големи. Но одново, верувам дека во голема мера зависи се од состојбата на црквата, од светоста на црквата, од светоста на свештенството, како пример и што сеат, што покажуваат. Оти сеењето не е само зборот. Сеењето, вистинското сеење, и зборот, и животот. Светот не може да го разбере нашиот духовен јазик, туку ќе го разбере јазикот, кој што тој го разбира на нашето живење. Како што веќе спомнавме, Исус е зборувал во параболи, објаснувајќи им, кажувајќи им на луѓето за небесните вистини на еден разбирлив начин, кој што тие го разбираат. Така да и ние, свештенството, но проповедниците на Евангелието, ја имаме таа обрска, духовните вистини на Светото Писмо, да ги преобразиме и ги преточиме вистини кои што ќе бидат разбирливи преко нашиот живот, кој што мора да биде пример, кој што мора да биде сол и светлина за оние кои што не го познаваат Христа. Да видат дека на вистина при Бог е љубов, затоа што првото тоа ќе го виде преко нашиот живот. Ние мора да бидеме олицетворение на таа љубов. Ние мораме да бидеме олицетворение на таа понизност која што ја видовме учениците во животот на Христос. Ние мораме да се преобразуваме за да може и светот да се преобрази според ликот на Господа. Ако ние не го сееме тоа Слово Господово со збор и со живот, дефинитивно Сатаната си го сее неговото со збор и со живот. Дефинитивно неговите синови на темнината се манифестираат и буквално влечат илјадници, милиони луѓе по патот на пропаста, кој што кажува и самиот Господ Исус Христос, е широк е тај пат и многу мина одат по него. Тесен е патот кој што води кон вечноста и многу малку мина го наоѓаат тој пат. Зошто? Затоа што некако може би изгледа навидом дека словото, оно што го нуди Сатаната, е повозбудливо, дека е поинтересно. Како можеш да останеш, некој вика, цел живот со една жена? Како можеш да не украдеш? Како можеш да го направиш ова? Како можеш овака да биде? Кога има толку многу нешта кои што се повозбудливи во овој свет. Кога има толку многу нешта кои што мора да ги грабнеш во овој свет. Навидом изгледа дека е така повозбудливо. Но нема ти си ни представа што значи да го следиш Христос. Најубавото нешто што може да и се случи на една душа е да го следи Христа. Ке завршам со еден пример. Едно време кога бе студент и работе во Макдоналдс и еден мој колега заедно со кој што работевме се прибиравме многу касно по некојаш вечерта за времето на одморите кога бевме и по пат овој човек еднаш ка ме праша: што користиш? Малку ми изгледаше чудно неговото прашање, го попитав, го прашав: не ти разбирам, што сакаш да прашаш?
kakva droga koristiš? Vikam, mola? Vikam, ne koristam nikakva droga. Ne, ne, vikam, mora da koristiš, ti da biš toliko relaksiran, toliko nasmejan, toliko ovako živ, mora nešto da koristiš. Ja se nasmejam na to i kažem, da, go koristam slovo to gospodova. To mi dao i mir, i zadovoljstvo, i radost, i smisl, cel znam zašto živim. I ne mi je potrebno ništa drugo, nikakav surogat, da go nadopolnuva to što Bog mi ga dao. Zato je bilo, ne obavljava to nešto koje što može da bi se sluči, evo ova slovo da nikne va vašta duše. I ako nikne, možeš samo se čudeš što Bog te napravi od ona koje što to je go je planirao, koga te je sozdao. Planiran si za socijal, ne slučajno si. Tuku bukvalno nešto koje što Bog go je predvidio ušte vo večnosti, tvoje traganje, tvoj den, tvoj život, da bide instrument vo njegove iteracije. Primi go slovo to gospodo i ke vidiš kakov ke bide toj plod koji što ti nikne vo tvojeta duše. Nikogaš ne može da go predpostaviš. Ovde veli, na um ne mu je padnalo na čovjek. Oko ne je vidio to što Bog go ima podgotveno za onije koji što go slušat i go pazat njegove odspore. Neka Bog ve blagoslovi za da bidete dobra počva, dobro to seme gospodovo, neka padne v vašto srce i da dade stokrat plod. Do gledanje, do sljedeće prilike.